Ова не ваше квот, него јас го напишав. Не, пред 1000, пред 5000, за 1000, за 2000, за 5000. Фактот е дека мора само да се умре. Искушение? Избери доблест. Избери добра постапка. Избери умереност, рацио. Затоа е ова повик на дејствување. Значи, не мора за све да даеме, да ставиш сол у манджата. Ако не разбираш некоја тема, окей, да кажеш, не знам. И што ти вика? Никако не смее да биде во втор план. Размислувањето и самоанализата на стоичките учења. Тоа е живење стоички живот. И да го прашаш дали успеал да го живее, ќе ти каже не. Може да донесе свесна одлука дека ќе остане рамнодушен кон нив и нема да им робува. Ова е основната идеја на медитација. А како се пресликува во денешниот свет, реално ли е? Сите овие учења? Кој нови, сака нови мајци? Нови мајчки! Иста цена, исто све си знаете, you know the drill. Ептен очигледно беше, кај да е дека... Мораше да биде, да. Зашо ја нема прочитано? Као правев и рисарч, повеќе гледам дека книга што се чита и да стопат и така да... Нема да застанеме на ова читање тука. Да. А може ако сакаш за една година... Пак? Па, зашто да не да биде едно тие што... Кеј се навраќаме. Па да, и овој Рајан Холидеј го гледа, 100 пати сум ја читал и 100 пати различни поуки извлекол. Mm-hmm. Зашто сум у една од тие книги, вика, различна фаза на животот, различна сваќаш. И не еднаш ќе ја прочиташ, ќе ја запамтиш сега ти, книгава, тоа ќе те служи тебе, него е книга што се чита цело време. И нели екс овој премиерот на Кина му била као џеп. Кој не е мој? Повод познати Джеки Роулинг. Роган ја збореше. Роган ја збори стално, ова, како се вика, J.K. Rowling, Harry Potter, што ги има напишено, се крсти у книга, ова, и уште мал милион бизнес луѓе, и низ историја, Черчил, мислам, лидери светски, книга, ова, она баш, што не била наменета да бе се издадена. Да е книга, да. Да е книга. Што не е ни книга. Да, него е дневникот на Маркус Аурелиус, каде што он, мислам, дека и би бил не а засрамен, и дневник не е добар збор. И дневник не е добар збор, он не си... Па си пишувал сам на себе, оно, стари, сам да. Со себе разговарал. Ама не репортира случки од денот. Не, мислите. Сам затова ги... викам не е дневник. Тоа е као journal. Па и тоа е као... Си ги запишува мислите... Абе ова е аплако си има медитирано. Си медитирал, че си мислел на... Знаеш, на компарација као Джордан Питерсон која ќе завлезе у некшо... Е, ој само го напишал исто. Да. Е, буквално да, е тоа. Да, баш е так. Као Джордан Питерсон пред 2000 години. Баш е так. Си почнал да си пишува и он сам со себе зборува книга и никад не била наменета. Дури он мислам дека не би ни сакал да биде објавено. Али ето на светот му има послужено. Да, има таков тон како да се обраќа, ама преочигледно е дека си се обраќа на себе. Да. Дури да не ти каже некој... Као да се кара сам себе. Сам пред... себе си се обраќа. Е, сега прво да влеземе за ликот и делото негово, ти имаше таму и со години напишано. Да. Тачно за ерата во која се случува ова. Мене, јас сум многу благодарен, уште една од милионите причини, благодарен на подкастот и на животот и на тебе и на се, што за разлика од сите други читања, ова сепак ме присилува малку поаналитички, да пристапувам на читањето, посебно на книга што нема конкретен, нема конкретна приказна, посебно на книга што е само листа на квоутови, тоа било која рандом, се се тоа убави изјави, и заради тоа ме присили да направам малце по... да си ги скоцкам на едно место работите што и онака од милион страни си ги слушнал. Бил стоик, бил император, било тоа време, било оноа време, ама мене многу ми е важно која читам некоја книга да се пробам да се ставам во контекстот кога е пишувана, како е пишувана, зошто некој баш во тоа време има такви мисли, од што би можело да му се влијаени тие мисли. Е, кога кој склопив тоа, значи, не дека не ја поштоев книгава. Да, ама и са историските факти, периодо што се случувало, знаеш, прецизно. Знаеш, уште толку ти е фасцинант, значи, че некој од
мислите се толку универзални и на тоа од озгоре кој ќе си кажеш да е ова пред 1900 години ствари што ние денес сваќаш на ние сме се уназад сме идале, чуче, ние 2000 години уназад имаме идено. Прво за периодот. Канализација нема, Лорим. Е, така. Да почнеме од таму. Нема, ништо нема. И чисто така, за да пробам, оти ми е многу важно, имам некоја чувство дека, трагајки од себе, книгава можно е и прилично површно да ја читаш, и мене лично уште по-голема ми стана и влијателна книгава, кога успеав тој контекст да си го доловам. И затоа го направив ова и затоа го имам тој обид, за и тие што не слушате. Многу ми е важно на страна гениалноста на изјавите, да пробам да го доловам контекстот како се пишувани. И сега нормално, пробувам колку ќе успеам, тоа е. И пак у корисна епизодава да не отиде на предавање од 6 сата. Живел од 120 до 180 година. Значи, тоа е 100 години после настаните на Исус. Да. Значи, ако по тој календар 30 година, 31 Исус умира, за 90 години од тогаш се раѓа човеков. Стварно. Тоа е... Па неговиве го распнуваат. Тоа е почеток на Втора светска војна. Сега. Сега да се вратиме на почеток на Втора светска војна. Да. Хитлер почнува да основува, да действува да. За наци парти. Е па се раѓа Маркус Аурелиус и пред 90 години умрал Исус. Стварно. И он живее како што живее. Не е директен наследник на тронот, нели... Да, тоа ќе го подобјасниме. Па кажи, ја баш тоа да. Не си го запишав. Он не е престолонаследник, он е петиот добар крал во низа што ги имале и последен во Рим. Да. Зашто ни Five Good Kings имале таму. Да, ама не е наследник, како доаѓа? Не е наследник, не е син. Туку, тој што е у моментот, нема керка. И правилото било, доколку тој нема керка, одредува кој ќе биде престолонаследник со тоа што ќе го посвои. И... Нема син или нема керка? Нема син, извини, само керки имал. Так. Нема машки наследник. Так, во тоа време морало да имаш син, машки наследник, за да биде наследник на престолот. Да, да. Кралот у тој момент нема. И му вика, преа смртна постела, вика, заборев како си кажа, тој е некој еден од филозофите. Вика, слушай, детево, треба да биде следниот. Тебе ќе те назначам, под тебе да учи, ти кај даје ти е за неколку години ќе умреш, ти ќе го посвоиш Маркус Аурелиус и он ќе те наследи тебе. Он го назначува, тој човек. Тој човек не умира за 5-6 години, умира за 19. И Маркус Аурелиус има 19 години школу и обука од овој. Е, так. И он, која доаѓа владе уште 19, да. И затоа е веќе така изграден. Е, так. By the way, го викале the truth teller. Маркус Аурелиус да. На Димакот му биле, да. Му бил тоаш. И овој рекол како по вредно и добро дете не сум видел, тоа мора ти да го водиш Рим след. Е, тоа е уште еден многу важен факт за доловување на контекстот, е што поминува многу хај квалити образование. Да. Значи сите современи филозофи тој момент. И не знам шо какви шо други. Шо си да ще ги читаме ден? Си, значи, поминува world class образование пошто после очигледно и влијанијата што ги има од стоички учења, од, од филозофски учења уште од Атина и тако далје, грчки и секакви. Е, сега не знам дали знаеш во тоа време збореле латински. Али да. Јазикот на филозофијата бил грчки. Да. Оригиналната медитација е напишана на грчки јазик, да. Зашто тој бил јазикот на филозофите. Да. Браво, на убав податок. Да, ова, као фан факт, ке ти ги... Ама важен е. Да, да. Важен е, затоа што тоа го прави него да го знае, да ги, да, да ги да, знае јазиците. Билингвален. За да може он апла од изворот да ги учи стоичките да. Принципи, атинските филозофи, он од изворот ги знае. Тоа како сега јас која ја и ти си читаме на англиски. Не ти преведува главата. Не ти преведува. Така,
извор од директи влага, концептите на англиски ти се формираат. Така можам да го замислам дека он од изворот ги учи крчки, стоички принципи. Така што тоа е огромно, огромен фактор за доловување на контекстот, какво образование поминува. 161-ва доаѓа на престолот, до 180-та дур не загине он е римски император. Не загинува, он природно... Умира. Дур не умира. Сам да кажам, до смрте императорот. И уште една работа, by the way, му умираат 6 деца. Не и тоа него фати. Сите синови што сака да го наследат, му умираат. Што тогаш има епидемија на плейк, е чума? Има некоја чума, да. Чума и... Што најверојатно и он ја факи. Гладиатор, кој го гледал, знае, Комодос, така вистинскиот, тоа е вистина у сумот, он е наследникот. Се у гладиатор он на да, Максимус, е, да, Максимус сака да му даде као он ќе ме наследи, не овој. Така. Овој го задушува и продужува. У реалноста не е било така. Вистина умрел Комодос од гладиатор. Тоа е вистина. Меѓутоа овој го назначил син му. Так. Ти ќе бидеш. Так. Тоа е тоа. Немало такви сплетки. Да. Али исто такво гомно е син му вистински. И Рајан Холидеј, што е модерниот стоек, нели, он ги пишува сите овие нови, вика Жоакин Феникс underplayed him. Колку бил говно овој вистински. А колку те нервира Жоакин Феникс. Гадно детен човече такво. Вика, he underplayed him. Така да... Замисли. И сите вистински што сакале, да, се сакале да го наследат, му умрели. И Џо Роган го прашува Рајан Холидеј, како вика толку голем човек, а дете ово невоспитано. He was busy. И стварно во филмот, гладиатор го гледав, ме инспирираше книгата, на почетокот му вика, овој му плаче и му вика, твојата не, као тоа ти што си лош син, и што си станат гаден човек лош, е моја неспособност како татко, извини. И му го кажува тој во филмот. И така да тоа е вистина, стварно да. Му признава на син му као јас те направив да. Таков ствар. Па така што? Така да тоа е тоа. И сега продолжуваш. Интересен податок дека умира 80-та година, Апла бил во сред војување, со тие германи племиња, некои си племиња, таа била, иако е познат по еден од најмирните периоди на Римската империја и 5 години не е во војна. Е, така. И он вика само 5. И Римската империја не доживува никакво опаѓање во влијателноста дур бил он, опаѓањето почнува откако он умира. И па да, дај овој Комодос. Иако биле мирни и просперитетни времења за Римската империја, сепак последните години он е во војување. Е, и он ги забранува гладиаторските игри. Ете, шоубер. Тој момент у негово владење го нема. И овој доаѓи прво шо прави? 150 дена игри, гладиатори. Ке се коле народ, нека гледа. Интересниот податок е што војувал кај што војувал негде во Дунавскиот, негде по течење на Дунав и не се знае точно, ама умрел или во Виена, или во модерн деј Сремска Митровица. Као или-или. Што збориш? Да, бе, да. Негде у тој предел биле војувањата, така знаат. Да, бе, да, да. По таму се војувало, е, негде он паднал болен, ово, оно. Е, тоа ми беше интересно, дека или Виена, или Сремска Митровица, негде Маркус Аврелиус умрал. Јако е. Наредно нешто што е многу важно да доловиме контекстот е, очигледно спомнавме и надалеко познато, он е по стоичките учења образован и actually пробал да го живее животот по стоичките принципи. Со стоицизмот цели подкасти, книги и свашта може да се чита. И има посебни подкасти за тоа во Америка. Да, Рајан Холидеј, кој сака за тоа да навлезе, модерен писател Рајан Холидеј. Значи, тотално некултурно од наша страна би било сега да пробаме тоа, да го доловиме. Ама, ја сепак ги ставив, колку да си ставиме пин за тие клучните принципи на стоицизмот, а зашо сакам да ги спомнам? Четирите стуба, устари. Четирите столбови. Што се...
се acceptance of fate, односно прифаќање на судбината, односно преведено е не се замарај за стварите што се вон твоја контрола, односно фокусирај се само на тоа што е во твоја контрола, на еден или друг начин, и ние сами тоа го имаме кажано. Па, што за mindset, што за све. Focus on the present, значи фокусирај се на сегашноста, пак е тоа како следствено на претходно. Овој момент е во твоја контрола. Тоа што поминало, што ќе биде. Рационално размислување, значи да користиш разумот за предизвиците на животот, и доблеста како највисокото добро. Ова е нешто што ја како со големи го пишав, да живееш во склад со природата и разумот, да бидеш праведен, храбар, смирен во темпераментот и мудар. Доблест како збор многу ми се свиѓа, затоа што многу значи, како можеш да го, можеш да визуализираш, да перспективно можеш да знаеш што значи да си доблезен, ама како тоа изгледа да го живееш животот, е, тоа е големиот прашалник. Не е така, да. И за да пробам ја да доловам до која мера Маркус бил велики човек, и за тоа го спомнав тоа со војувањето. Значи, он последните години од својот живот, и тоа не се малце, десетина или девет, колку биле тие војните. Е, па, ако бил, да, 19 години, 5 не бил, 14 бил, значи, војна, не знам колку бил спомнав. Римски император. Значи, император на најголемата империја. Као претседател на Америка, да ќе умеш. Најмокниот човек. Во војна, во први редови. Во први редови со години тоа трае. Во тие околности, он во воените кампови секоја вечер седи и, како што рековме, си прави една самоанализа, едно интроспекција, едно задружување на собствениот си разум и си ги пишува забелешките на книгата. Тоа е доблест. Кога било кој друг човек во историјата можел да биде entitled, затоа што е крал. Ма и тоа било за римските императори као под дефолт. Јадеш, пиеш, орги. Е, така. Така. Он да иде со нив да се бори, чи камповите да спие, тоа не било чуено. Кај што можела биде entitled и оргии, у војна, кај што можела биде тотално подпаднат на оноа посттравматик, као само гледаш колење, борби, и сега и од една страна си успешен у борбите, да се маш у гради, сега сум највеќи војсководжа и да команда и не знам што све не. Кои се контрапримери можело да ги има, и ги имало низ историјата. Ама сите преходници. Сите други, и пред и после него. Тоа е by the book, е така. Сваќаш, го имаш... Така треба да биде. Мислам, многу селска ќе биде споредбава, ама го имаш него, значи император, у војна, на први редови, ја пишува медитацији. И ги имаш Грујо, Мујо, Зујо, Бајден, Шајден. Остај Грујо, Мујо. Имаш Цезар, Мезар, што се од тоа ама време... Ама сам ти кажам... Гадови... Луѓе дојдени на власт, какви корупции им се дешаваат, со какви глупости се занимаваат. Тоа го имам запишано. И еве ти го, он го живее стоицизмот. Он е исклучокот, обично е обратно, он е исклучокот на оној квот... Апсолутната моќ корумпира, е, апсолутно. Да. Он е единствен што е исклучок. Да. Зашто? Затоа што ги живее принципите на стоицизмот. Е, тоа ми е многу важно да го доловам. Се откажува сите ние ги знаеме. Тоа... Сите ние интелектуално може да си и леле шо убав квоте, ово и леле. Стварно, паметно е да си мудар, не знам. Ама ти да го живееш принципот на стоицизмот, е next level, the ultimate level. The ultimate level. Он е како се каже тоа? Чекай. Олицетворение. Олицетворение. Олицетворение на стоицизмот. Кажи. Да бе. Ова влаго епизода, млад. Појави се на камерата да те видат луѓето кои си. Сега седни кај Томи. Улици. Улици. Сензор е само...
сензора само треба влезеш, нема. За? За стоицизмот? Е, така. Он е. Он е олицетворение. Он е стоицизмот. Така, баш така, баш така. Шо, по примерот го, живее живот. И во чепторот, во чепторот стоицизмот, клучните аспекти на доблеста. Значи, не знам зашто многу ми се се посебно по англискиот virtue. Знаеш зашто? Зашто е на мок и не злоупотреба. Дури а ама зборот, зборот доблест, знаеш каков ми е како пример у не знам зошто, дали на Балкан или македонска работа кога нема обзир. Како зборот и концептот обзир кога фали од главите на луѓето. Како е ова ми е како и ова, и ова фали, и доблест фали. Фали и virtue во народот, во индивидуите, на поднебјево, на не знам што е. Фали и доблест. Е сега како да доловиме, има едни клучни аспекти на баш на тоа, на доблеста во стоичката филозофија. И тука се тие ти што ги кажа. Значи имаме мудрост, храброст, праведност и умереност. Значи, ова се четирите стуба по кои се, се води он. Тие се четирите аспекти стоицизм на доблест. Четирите принципи ги кажавме. А, добро, леле. Прифаќање на... Да, да, ова се the four virtues. Да, извини. Тако, овие се четирите доблести. Јасно, јасно, јасно. Моја грешка. Мудрост, храброст, праведност и умереност. Сеа па, како Маркус и книгата, контекстот е тоа, дека ги пишувал во време, како што рековме, усред војна, ово оно, и ги пишувал затоа што тоа е, он вака уствари си се терал да си живее по принципите, како ова да му било оноа прибежиште кон рациото. Да. Идеш на бојно поле, треба се колеш таму, треба да мислиш на империи, треба кузнеш што се да мислиш, и сега се враќаш вечерта, и како да си ги задржам принципите, си ги запишувал овие мисли, обраќајки се кон себе сам. Како да си, знаеш, оно self-talk, кога си правиш, се гледаш огледало и you can do it. Да, ово искрен, тажен, нервозен. Така што, така е, како ова се неговите напори сам себе да си се подсетува, не ги заборај принципите, држи се на нив, ќе ти вреди. Да. Као такво ми е некако. После ја извадив тука 5-16, некои се од неговите учители, некои се од него директно, кажани, као quotes или ја прирачници ги викам, прирачник за живот. Што сме го тупеле тука. И си јавите, зборе, како темички некои. Да. Ајде, одицо, твоја баќа. Е, добро, мене. Ова е чисто резултатот од рисерчот што го правев. Ти кажа што ми остаја многу што ми остаја. Оти, и не знам и дали воопшто некое се издание на оваа книга стварно ги именува книгите оти. Не, книгата медитација, ко прво медитација е отпосле измислен. Да. Имало и други како working title. Како беа нешто, мисли за себе, нешто, као имало и други наслови, низ историјата. Да бе, од 1700 некој е прв преведена, мислам. Тама, записиве ги нема 500 години, па не знам кој ги открива, па некои грчки да почнале да си ги, да си ги цитираат, и така си оден из историјата во некаква си форма записов. Во помодерно време, 1700 и некоја година е првиот превод за, у библиотеки. Е, така, првиот принц. Битно составена е од 12 книги. И ти која ја читаш на овоа конкретно издание, стварно доаѓаш и за книга 1. Книга 1. Идеш книга 2. Може би да земам да ја студирам ко Райан Холидеј, ке сум видел некое НЗС на секоја книга поединачно, ама ја признам, не сум да толку. 100 пати ја има читано, буквално 100 пати. Без истражувајки само видов дека како некоја си целиничка имаат сите овие книги. И само ке ги набројам. Книга 1, долгови лекции и благодарности. Тоа и е очигледно. Како ја читаш, он ма почнува. За ова сум благодарен на татко ми. Од дедо ми научив тоа, од овој филозоф наследив тоа. И као
Тоа е книга еден. Па татко му е овој што го посвојува ствари. Да. И за него има као поголемиот дел благодарност за него, зашо има учено под него 19 години. Баш така, баш така. Првата книга е, он изразува благодарност кон сите што влијаеле врз него во животот. Книга 2, Демек имала наслов Вежбање на филозофијата. Почнува да истражува валјда тие филозофски размислувања. Книга 3, Природата на рационалната душа. 4, За природата на злото. Книга 5, Практична филозофија. Книга 6, Единството на светот. Да, иначе тука веќе почнува малце космоло, као космосот, универзумот, боговите, наравот на природата, на нештата, наш почнува малце универзално да размишля. Книга 7, Минливоста на животот, и тоа го заприметив. За смртта? Дека малце се обседна со смртта, онака, неколку заредени, не се секира и прифатија, као, онака, можам да му приметам... Сам си има возено глас. Сам влегол у некој филм, леле, што да правам со смртта, као... Ама многу добро има. Како да ја сватам? На момент, ајде ке дојме после. Го имам и јазик. Книга 8, Важноста на разумот, 9, Вредноста на добрината, 10, Улогата на поединецот, 11, Природата на универзумот, пак малце тука... И 12, Прифаќање и спокојство. Тука па малце... Се гледа едно по едно, како ги чеш, улогата на поединецот. Кога себе ги се свати. И така, признам, ова чисто дел од ресерчот, дурчитав од, е, од Рајан, од овој, од оној, од разни чуда. Дека јас се прашував, знаеш, сега ја читам книга еден, добро. Као сакав да има наслови, сакав да имаат наслови книги, бе. Оти некако е само листа на 300 quotes. Кој ќе ти го каже насловот, знаеш што да очекуваш од така, чаптер, да. Сакав, окей, а книга 3 е добро, зашто е книга 3? Сакав да си влезам сега, а сега за тоа размислувал. Ама нема, и за тоа си ги најдов овие. Е тоа беше... А, тоа со христијанството што ми избореше, што го имаш упецано? Кој ќе влеземе у делот highlights, значи ја имам еден куп highlights... Шо ќе успееме да прочитаме, не знам, ама си ги одбрав шо ми падна. Ми падна у очи ептени, тоа ми е, не ми е ни запишено на компјутер, директ од книга ќе си ги читам. Ја ги имам на англиски, шо слушав аудио, ама и... И не се сите од него, зашо си од стоик философи, од тоа се учење, тоа ги живе, значи под број еден. Абе, ништо не е од него, се... Да, реал. И све ние што збориме, не е од нас, само прежвакуваме. Нормално. Цел живот е така, сите ние тоа го правиме. Учиш, читаш, впиваш и го прежвакуваш. Да, не се негови коц директно. Некој са... Саш да кажеш, не се аплод книга. Не се, има еден аплод книгата, што многу ми остави впечаток. И го напишав копи-пейст буквално. Под број... Каде е? Деветата. Focus on what you can control, тој го кажа, виш. Или тоа више сме го тупеле така, стопа. Control how you respond. Проактивно врсус реактивно сум напишал тук. Ова е следствено, нели, шо можеш да контролираш и она шо ќе ни изнервира некој. Ти се врзува со... Се врзува се директно. Се контролираш кога реагираш. Ова ситуација, нели, stimulus and response. You have the power of having no opinion. Ова е многу ех. Значи, не мора за све да даеме да ставиш сол у манджата, ако не разбираш некоја тема, окей, да кажеш, не знам. Или... Не мора за се да имаш мислење. Немам мислење на таа ситуација, да. Не сум истражувал. Окей е тоа да го кажа. Да. Е, и стварно тоа е многу јак. Ова го има по цел Инстаграм, морав, нема легендарно. We suffer more in our imagination than in real life. Ова е со анксиозността поврзана. Mm. Ево мојето. Never be overheard complaining, not even to yourself. Never whine, never complain, never make excuses. Never compare yourself to other people. Comparison is a thief of joy. Ова е у модерниот свет можеме да го сватиме и малце да си ја земеме ко здраво за готово ова како е изрек. Као на keeping up with the Joneses. Шо купи Томе и новиот телефон, да имам како, и шо имате во телефон? Да не се споредуваш со други. Реално, и со iPhone 10, и со iPhone 11, да не ги апгрейдуваат софтверите, да не прават нито еднаш нов телефон, за секојаш ќе бидат лудило телефоните. Да, бе. И со меморија и со све,
материалистичкиот свет малце не носи на така, сега да се вратиме чекор назад, да не се споредуваме. Да, Keeping Up with the Joneses е баш она со дали дворчето. Комшијата бе, требата комшијата. Секат по зелена кај комшијата. Кажува Маркус Аурелиус. Пред 2000 години. Со комшијата го кажува, човече. Не ми се верува. Со the neighbor ово игам. Чекаме, реално не ова. Be tolerant to others, stick to yourself. Ја ова погрешка го имам направено во животот. Не викај погрешка. But, случайно. Не сакајки. Да. Focus on the process, not on the outcomes. Добро. Тоа е со фокус what you can control. Да, ама пак фокусира се на процесот. Да, бе. Од станица до станица. Така, така. Е, ова е. How it is that every man loves himself more than all the rest of men, but yet sets less value on the opinion of himself than on the opinions of the others. Како толку ти... Нели, си се сакаме самите највише од сите. Више волим себе него тебе. И пак имаш полошо мислење за себе, не или други да шумат. Да. Сикаме и мајко му. Однака у 11-та книга на почеток ја мисла. Тоа е... Мене тоа ме подсеќа на... Сакај се себе, сакај го другиот како што се сакаш себе. Тоа така поетски, убаво звучи. Ама никој не размислил како воопшто ти се сакаш себе? Разлабочено ли ти е тоа? Every man love himself more than all the rest of men. Да, да. Од сите се сакаш повеќе. Многу јако го има објаснено. But yet sets less value on the opinion of himself than on the opinion of others. Многу јако. Онака, да се запрашаат луѓе што... Идемо дали. Цела книга е да се запраша. Па добро, ова мене бар ми остипеш. We're all going to die. Ова не беше квот, него јас го напишав. На жаре квот. Сите ќе умрам. И ова е не Маркус Аурелиус, не пред 1000, пред 5000, за 1000, за 2000, за 5000. Фактот е дека мора само да се умре. Да. И сакал ти или некел, джабе, бате. Сите ќе умреме еден ден. Ако ќе си ја кажеш таа, дали ти се врзува со тоа, па твоето секад што кажуваш, work harder, nobody cares. Да. Буквално е. Кога кажуваш што сите ќе умреме, што замараш, што се жалиш, што поламудиш, да. И овој многу убаво што кажеш. Nobody cares. Сите ќе умреме. Да. Nobody cares, we're all gonna die. Тоа не е моје, тоа знаеш чие било? На камера. Знам дека на камера, ама ти го кажуваш. Јас не знаев дека е него, го прочитав негде. So work harder, nobody cares. Да, не знаев и кога видов дека него уште појако ми стана после. И многу, да, многу јако го има со смртта. Што има врска, дали ти 5 години или 100 години ќе видеш нови свет? Кога да. На крајот на денот пак ќе умреш. Како што природата те донела на овој свет, доколку не умреш од туѓа рака, од болештија некоја гадна или не знам што, ако патот пак ти е природен кон смртта, зашто би се плашал тогаш? Природата те донела, да. Природата ќе те однесе. Да. Ние ќе умреме, ќе станеме храна на црвите, црвите ќе не јадат нас, ќе биде и вика circle of life е тоа. И многу убаво тука го обясни, кога стварно човече, кога што се замараш? Леле, ако ова, ако она. Да. Ке се случи. Неизбежно е. Ама како се живее по тој принцип? Тоа е прашањето. Не, па ќе пробуваме. Ќе ја читаш сто пати. Па ќе ја читаш, шо ќе преш. Бама, јунака ми дај некој спокој која тоа го преш. Кој шо природата те донела, ако не умреш од туѓа рака, да. Нели са би били у војни они тој период, тоа му било главата, валјда гледаш тој период, па, боже, аш... ако не умреш од туѓа рака, век или од некој друг, пак природата ќе те земе назад. Да. И си као, па добро. Кога Маркус Аурелиус вика, дали си 5 или 6 или 18 години. Кој... Focus on the present. Тоа е, да, па, да, пак е натам. Сесија вразано. Study the lives of the greats. И сега си имам додадено тука, who is your virtual mentor? Еве го, моментот со... Ама не да Жаре си... прави модерни медитации. Да. Него не му биле виртуелни тие ментори, зашто му биле вистински во да, моментот. Да. И сега некој го учел Маркус Аурелиус, некој понатака, за 100 години после него,
ние го учиме 2000 години после него. И пак ти е на некој начин виртуелен, не значи дека треба да е на подкаст или дигитална верзија. Така е, да. Пак преку книгава ти е некаков тип на виртуелен ментор. Виртуелен за мене значи само не го гледаш у живо. Да. Не го гледаш у живо. Физички. Не ти е коуч у соба. Да, да. И сега, кога овој човек пред 2000 години немал подкаст, немал аудио, немал интернет, за да има ментори и онда учи од сите у светот и тоа така со джвакано да е, ова ќе земам. Колку сме сеа скапаници. И пати кажува, учи од the greats. Да. Колку сме сеа разлигавени скапаници, свет е на дланка. Да. И све можеш. Само најди некој шо сакаш да бидеш ти како него и имаш такви мал милион. И учи од нив. Еве ти еден. Се, јас би сакал да се стремам да бидам како човек. Find the beauty in the small things. Е, ова го учам со наоѓам ја, не дека не, ама со природата он го поврзува. Со шумот на реката, со мирисот на дрва, и тоа се по планини кога трчаш, го приметуваш поиш. И кога ти е мука, си викаш, па барем погледов е убав, јеби га, се измучивме до тук. The obstacle is the way. Леле, чекай, извини, морате за предходнава. Ми... Не ми беше ни... Во малите нешта? Да, сега од нигде ми дојде сеќавање од средно. Но, од тогаш не ми е мислено. Ова секоја го кажа ми текна. Трета или четврта средно, не знам ни што беше книгата. Аха. Ја бев на велико атлетски филм навлезен и ја, ко имав искусено веќе тоа што го кажа, дека животот се ужива во малите нешта. Ама не знам што читавме и не знам што ја инспирираше професоркава на нас да ни проба да ни долови како не е баш така кој ќе сме биле возрасни. И не знам ни како ја влагам у дебата со неа. На сред час. У трета средно. У трета, четврта средно ја нешто почнам да да и контрирам. И она ми вика као абе сеа на вас, а она селско, но за сигурно не била и тоа, значи ова е пак изитоперено од мојата меморија. Сигурно си била многу по-културна жената, жена беше. Као, ама сега ти е така, ако ќе пораснете и животот носи разни стресови и нешто почна ми објасно, ја, ама ја па и кажувам. Ама викам, ја пак ја уживам во малите нешта, викам. И давам пример, викам, ме, што и да биде, ја пак са бајле, кој ќе седнам на точак и само кој ќе ми звучи убава зубчаникот, па не да боже сонце да е излезено, ја ќе бидам среќен, што и да е, викам. И сега кога го кажа, мене овој флеш ми дојде ко сеќавање 20 јача години не мислено. Ми текнува оваа реченица, сеа ја гледам жената пред мене, значи ја и се, јас седам на сточе, она е на клупа, негде на катедра, над мене е вака. Класика, потпра. Ја пробувам тоа да ја го звам, ама професорке, што и да е, ја само треба да излезам са бајле да си го чујам точак од зубчаникот вака убаво да ми звучи, и не дай боже сонце да има, па вика мене готово животот. Денот е тој. Денот, готово, убав ми е. И она ми прави реплика, ај ке се видиме за 20 години. Професорке. И ја и прам, ај викам, таман ке бидам вратен од Олимпијада. Моево, не се реализираше. Она вали да проба да го скрати муабетот, ти си има час жена да драде. Ама човече, ти го читаш се ово и мене ми дое сеќавање од средно, ја у средно сум пробал на професорка да го доловам исто. Јако. Мислам да не се фалам, ама стои куше од трета средна. Ова е, сме го зборува, The Obstacle is the Way, имате и ваква книга, ова е на Ryan Holiday. Али буквално е апла прави тешки работи. Прави тешки работи. Буквално морав да го запишам, немав како. Stillness is the key. Ова е уште една. За смиреността? Да. Да си смирен у high pressure ситуацији. Да. Па тоа е четвртиот принцип, умереност. Do not argue what a good man is, be one. Ова е lead with example, оригинална смисла на зборот.
И е ова само на англиски има смисла, на македонски не знам како да го преведам. Ајде. You don't have to do it, you get to do it. Пример. You don't have to pick up your kids from school, you get to pick up your kids from school. А, да ја преформулираш. Не знам на македонски како е морам, а што е get? Не може добивам. Не, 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 не. Ти следува. Затоа не, не мора да го правиш. Ти следува. Биди среќен или... што го правиш. Е, да, ама... До, сам ја малце екстра на... димензија му додам. Смена на зборе, you get, као... Ме сваѓаш? You don't have to go to work, you да, get да. To... Зашто луѓе, don't get to go to work, зашто може ти немаат имаш... нозе. Да, да, имаш прилика. Ти можеш да го направиш тоа, да. Ме разбираш? Добиваш шанса да го... Не, не, не мораш. Не се жали зашто има шанса што некој друг сонува да ја има. Да, не мораш да го правиш ова, него имаш прилика да го правиш ова. Е, па као прилика е. Така некако. Зашто некој не си ги гледа децата? Поентата е рефреймингот. Поентата е менување на... Аре, са, I must go to work today. Не, можеш да дадеш отказ ако се. Биди среќен што, што можеш да идеш. Биди среќен што имаш работа. Пример, во оваа економија так. Или рецесија или не знам што. Мал милион ситуации само. Многу е добар момент, а тој се не знам македонски, ако знае некој го коментар пишете. Шо? Ама не, ние го преведовме на македонски. Поентата е што за го доловиш у македонски мора ги кажеш 15 реченици. 48 збора и реченици, да. А англиското е убаво што ги има тие, тие како се вика, кога ќе комбинираш неколку збора и, друго и можеш 50 значења да направиш од... Get, get up, get on, get along, get da, самиот збор da, get. Да, да, да. Еден збор и уште еден и ти имаш 50 значења. Да, да. И така и ова. You don't have to, you get to do it. За get to do it, се знаеш што му значи на англичанец. Све ова што пробавме да го говориме. Као биди захвален. Благодарност, прилика, okay. Има шанса, добиваш шанса, добиваш. Се тоа. Ама ето тоа. Добро бе, знаат публика англиски. Толку ми се, 16 комада, мислам дека бе. Ова вреди и директ да си ја читаме одбрани моменти, така што ја викам да посветиме едно малце време на читање директ од книгата. За ете, може би што некој не ја чита, чисто да добие некаков си груп впечаток. Да го за Голицка може би да ја прочита. Каков е тонот, каков е наративот и како... Не знам како звучи самата книга. Усред, значи са нема ред тука, луѓе, се изназборавме, нити па има ред самата книга. Така што апла овие се не знам, сватете си ги како ете. Искази. Една интересна фан факт за книгава. Не, устварјајќи стигнеме до твоето, тоа ми беше контрата. Кажи ми, кажи. Ајде, ајде, со христијанството ќе стигнеме. Абе, ајде од неа ќе почнеме, ајде. Ајде. Кажи што сакаш. Или сакаш прво да прочитам. Lost in Translations може да се многу работи и начин на кој се преведени може да се нејасни. И има Райан Холидеј го гледав баш збореше, вика та тој тој превод е најдобар. Као го читав ја тоа, го слушав. Да, не го зимај оној овој зашто имаш бесплатни копии, се тоа некој си ги има преведувано. И кажа кој се нашава, не знам македонскава. Ке ти кажам. Од кој го зима земено, али он посочи една, сега појма немам, америчка верзија. Ја читав на Audible, една е што ми ја дае, таа е. Да. Истото со истата сликичка како кај тебе. Нашава е превод од старогрчки оригинал. Значи, нашата добро. Го чита оригиналот на грчки. Браво. И пише. На грчки пишува Марко, Аурелио, Антонио, Ауто, Краторос, тоа нешто на грчки си стои. Така. И нашата е, мислам дека е жена, да. Значи таа го чита оригиналот на грчки и така преведува. И има цел сектор тука, цел секшен, кај што самата преведувачка пробува да го објасни ова. Дека многу од зборовите се преведливи. Многу од зборовите нормално дека не се, па морам ја македонски паралели да правам за, за, да, ја,
за да ја доловам поентата, оти на крај крајава не е поентата она збор па по збор, така, да грчки да преведува, и таа си е некој сколар што знае што е поентата на учењата, ја знае цела историја на стоицизмот. Така што јас, како ретко до сега, имам многу позитивен впечаток на македонскиот превод. Не добив воопшто некое чувство дека ми фали нешто и дека ова би можело да значи нешто друго. А тоа што три пати више ми го спомнуваш, еден од последните одбележани и единствен на кој што си ставив прашалник. Зборуваме за смртта. Каква е душата која е подготвена кога треба да се одвои од телото? Да згасне или да се распадне или да трае? Каква е таа душа? Си се запрашува. Но таа подготвеност со помирување на ова, значи таа душа, таа подготвеност треба да произлегува од собственото убедување, а не од инает како кај христијаните. Треба да биде поврзано со долго размислување и достоинствено, без театралност, за да бидат убедени и другите во тоа. Значи ова е во делот на неговите мисли кога пробува да најде мир во фактот дека ќе умре. Зошто ми е мене под прашалник? Затоа што е може би единственото или едно од преретките места кај што спомнува христијанство. И мене ова малце ме врати да ископам чека са. Еве да речеме дека е 170 година мислено ова. Ко што зборевме, тоа значи дека тоа е 140 години после смртта на Исус Христос. Јас имам прилично добро сваќање на историскиот контекст на христијанството во тие години. Кои биле, така ги викаат тие, раните христијански татковци, кои биле основоположниците на првите цркви и храмови, каде биле, зашто биле. Ако е Маркус веќе запознат со христијанство, тоа значи дека христијанството е во фазата на underground движење во Рим. Ако е, значи ова е во тие години, 170-180, христијанството е underground движење. Ова е 200 години пред да Рим реши христијанството да биде официјалната религија на империјата. Ова е 200 години пред. И е ми е единствениот прашалник у цела книга, затоа што стварно ќе го оставам како прашање и ќе си го зададам како задача во наредниот период, да пробам да разберам какво сваќање имал он, за што било христијанството во тоа време, и какво сваќање христијаните имале за помирување со смртта, за да он мисли дека е тоа како одинает. И ја знаеш како го сваќам, како права добрина за да одат во рајот. Тоа ми е како да мора да прави, а не како да сака. Ме се разбираш? Као наметнато не му е од себе помирено. Еве една компарација. Компарација, глуп пример. Тој, како Ари Шафир, у ствари сватил дека... Сега ги мешаме ли кој е? Ој стендап оф Ари? Да, како сватил дека му е булшит учење, а не булшит, као не постоечко него, дека он не верува во него. Добра. Вика, кога не гледа професорите и кога учевме, јас све правев како што треба. Ама кога бев сам, си правев и тоа што не учеа, тој ка не треба да го правиме. Е сега, од кој ми беше повеќе страф? Од учителот или од Господ? Што кога сум сам, Господ не ли треба да не гледа цело време? Вика. Така? И вика, јас кога не е учителот тука, јас пред Господ грешам? Вика. Пред учителот не грешам. Тука реков, чекај малце, јас не се плашам од овој, се плашам од овој. А, овде не ми штима нешто, разбираш? Така да истото е и ова... Као
која се сами може глупоста да ја направат, ама пак не име страф од Господ, како да е наметнато некој да ги учиме, разбираш, како значи, не му е вистински пример. Не му е вистински, него ја се плашам од ти, како ќе изреагираш, ако ме видиш глупост дека ќе направам. Ама јас која сум сам, која сум вистински од јас, добро, која не ме гледаш ти, значи, така го сваќам јас. Уште по genius insight. Да. Зошто? Зашто он го прави кој е сам? Ама не, затоа што он уште тогаш, значи 2000 години пред денешните христијани, увидува дека има христијани кои што се прокламираат христијани, а сепак вистински не го попримиле да, бе, духот и учењето, и ја гледа површноста на работите што ги прават и им вика, джабе ми пеете за христијанство, кога... Сам на тоа ставам, онда ќе грешиш. А така, кога вие усвари вистински го немате од себе попримено помирувањето на душата и смртноста, бесмртноста, како сакаш понатака прифатија. Што е нешто што и јас ден денес, например, ми пречи. Што за жал забележувам многу на хартија прокламирани христијани, така кои што не ги гледам дека дали по движењата, дали по... по постапките, по уверувањата други, светата. И по так. Им да се причести за не му забележувам дека он вистински го има попримено духот на учењето христијанско. Така што окей, окей, тоа е. Јас така го сваќам. Тоа е вау. Значи дури и у тие рани фази веќе имаш христијани кои што го прават. Како кажат ти, театрално, не? Театрално, театар. Театрално, театар, да. Луди се причи, се слика, се снима за дека си постал. Иначе, ева, прашалник. Прашалник со надеж дека ќе развиеме дискусија и ја развивме и браво. Многу мерак ми направи, супер. Ајде, се почитам. Конечно да читам некоја. Сурет. Сето ова не значи дека личните тематски елементи. А, не, ова е во воведот. Еј, да. Ова е во воведот. Ова е осврт за книгата. Ова не е он. Ова не е он. Ова е една анализа за самата книга. Сето ова не значи дека личните тематски елементи наполно изостануваат од медитација. Туку единствено дека тоа не е проста интимна исповед, туку повик на действување. Ова дело е светилник кој Аурелиј свесно го изградил сред разбрануваниот океан на секојдневните обврски и проблеми што го измачувале, со цел никогаш да не го загуби курсот на пловидбата кон моралната одличност и мудроста, што зборевме. Значи, едно е да си ги знаеш на хартија принципите, а друго е да се водиш во животот, да живееш по нив, а тоа бара секојдневно подсетување. Како и другите работи за дисциплина, за правење тешки работи, не е тоа one and done. Не. Не е успеав сега и сега за цел живот ќе можам да одолевам на искушенијата. Не. Тоа е ритуал и пракса што трае цел живот. Цел живот во секој момент ти треба да го правиш тој избор. Да. Over and over again. Искушение, избери доблест. Точно. Искушение, избери добра постапка. Те накурчил некој, избери умереност, рацио. Значи тоа е over and over again. Проактивно, не реактивно реагира. Бесконечно. И затоа е ова, како и повик на действување. Дека дури и на него, му треба секојдневно подсетување, би он тоа го правил се отише. Во таа смисла е дневник. Во таа смисла е ова journal. Journal, мислите? Во него тој практикува еден вид духовна вежба на себе наблюдување и самоанализа, постојано навраќајки се во своите мисли кон стоичкото учење за примарноста на разумското действување и ускладеноста со природата. Ето тоа што го збориме цело време. Кое не смее да биде фрлено во втор план, под силината на задоволствата, страдањата, страстите и тежината на товарот на секојдневните должности. Аплата што го зборевме. Што секој ден ќе имаш оправдање. Секој ден. Секој ден ќе имаш, е сега дека ми беше тешко, ќе лупнам торта.
И сега дека сваќаш секој ден ќе имаш и задоволства и страдања. И што ти вика? Никако не смее да биде во втор план. Размислувањето и самоанализата на стоичките учења. Тоа е живење стоички живот. И да го прашаш дали успеал да го живее, ќе ти каже не. Ќе ти каже не. Ќе ти каже не. За тоа го прави најголем. Тежината и тоа на секојдневните должности. Тие се менуваат. И ниту едно човечко существо не може да ги избегне. Но затоа може да донесе свесна одлука дека ќе остане рамнодушен кон нив и нема да им робува. Ова е основната идеја на медитација. А како се пресликува денешниот свет, реално ли е? Сите овие учења пред 2000 години? Не знам, брат. На крајот на денот, луѓе се луѓе. Како се пресликува, еве? Мене, нашево подкастување, ми е уште еден начин да ме подсетува, кога има искушение, абе сам го зборевме ова, де? Де? Примени го. Примени го, еве ти го сега. Не јади гомна у празно. Салати? Свежо? Така, тренинг, не ти се прави, направи го. Не ти се трча, направи го. Јеби го. Сакаш гомна да јадеш утре. Ама тешко ми беше на работа, ама касно стана. Не знам, усе кој... Тоа е, денешно тоа е тоа. Ја бар... Ама сите бе, вие работи со човече с анксиозност, јас го рачунам за модерна работа. А, како не бе. Модерен е зборот. А, може бе. Модерен е зборот. А не е модерен. Абе, по првиот принцип му е тоа. Focus what you can control in the present. Ги има у квоутсот на стоиците. I escaped anxiety today because blah, ама го кажува зборот. Јас го дознав пред 10 години максимум, разбираш? Ебе, тоа е модерниот превод. Кој знаеш што било... Браво. Кој знаеш што било зборот. We suffer more in our imagination than in reality. Е, тоа е. Ако треба модерен еден лейбл да му удриш, ќе кажеш анксиозност. Која беше дефиницијата на анксиозност? Решаваш точно проблеми од иннината. Што веројатно нема ни значи, ама патиш од имагинацијата. Па тоа е, сакам да ти кажам. Анксиозност се само денешниот збор. Да, таму сигале утре војна, може ќе ме убијат. Да, само различни. Од стоицизмот, стоицизмот потекнува од 300-400 години пред наша ера во атинската филозофија. Значи пред 2500 години само викале патиш од имагинација. Аха. Денес викаме патиш од анксиозност. Да, а шо е анксиозност ако случајно не разбираш? Решавање на идни проблеми. Истата... Е, даде, патиш од имагинација. Тоа е. Истата дефиниција би ја добил. Истата, скрос. Човече, а не е себе реално, бе. Од дедо наследил благородност, од татко скромност и храброст, од мајка побожност и дарежливост, од прадедо да избегнува јавни забави и настапи. Леле, бе, пред 2000 години бе. Е, па зашо ти збор? Пред 2000 години... Не, иди од диско. Од својот прадедо се научив да ја избег... Па прадедо му живеел Исус, која живеел бе човече. Пред Исус бил. Прадедо. Се научив да избегнувам јавни забави и настапи. Мислиш кафичи и клубови збори, човече. И па шо ти збор? И го прифатив обичајот во домот да имам добри учители. И бев убеден дека на тоа треба многу да се троши. Пред 2000 години бе... Знањето е силно. Абе, ја реков уште, кога почнав епизода, 500 пути има да повторам дека величината на книгава е контекстот. Времето и околностите у кои ја пишувана, и ете уште по милионити пат ко со пиреј, сами себе шамар да се јакне, бе, што прави бе, ние уназад ли бе? Уназад. 2000 години потоа ние уште уназад идеме. Не, преска што ти кажав дека у македонскиот ум нема место за обзир. Еве ти, 10-та. Граматичарот Александар ме научи што е обзирност. Па иди уби се, човач. Е. Взори, ки си кажеш самиот себе си вака. Денес ке најдеш на човек наметлив. Неблагороден, дрзок и склон кон клевети и недружелюбив.
Сите тие особини ги имаат луѓето, бидејќи не знаат што е добро, а што зло. А јас знам дека суштината на доброто е во убавото, а суштината на злото во грдото. Дека и човекот кој греши е во сродство со мене. Може би не по крв и по потекло, но по дух и по тоа што е со Божје потекло. И затоа мене никој не може да ми наштети, бидејќи никој не може да ме наведе на срамно дело. Јас не можам да се лутам, ниту да бидам непријателски настроен кон роднина. Ние сме создадени за заедничко дејствување. Кога би работеле еден против друг, тоа би било спротивно на природата. А луѓето работат еден против друг, или кога се лутат еден на друг, или кога се избегнуваат. Какви универзални истини. Уше еден фан факт за ова. Низ целиот процес на посвојување таму искача некој полубрат дека има. А, да, еј, браво. Кажи. Вој го прави co-emperor, co-владетел, значи заедно да действуваат, додека во сите други ситуации на изминатото, едниот губива другиот. За да биде престолонаследникот тој. Да. Не може двајцата синови да се како. Да. Е, овој го му вика, не, братче, ја и ти ко-владетели ќе бидем. Го имаш ли оноа со од топлите кебиња from the warm blankets у креветот кога не може да стане? Не ми е за тоа која збори. Че, не ми е обележено. И... колку било тешко од креветот наутро да станеш кога имаш обврски, кога такво нешто и тој контекст. Море, може да имам, бе. Скоро се друго човек на англиски, ти си ја читал и другачи ја ти влегле. Under the warm blankets, као... tough to get out of bed in the morning. Шо е истото е кога станеш од кревет, нишо? Па е нешто налик тоа е. Во секој момент, и како римјанин, и како маш, смело мисли дека задачите што ти предстојат мораш да ги извршиш со достоинство и љубов спрема луѓето, слободно и праведно, и сите други мисли да ги отстраниш за да го сочуваш собствениот мир. Во тоа ќе успееш доколку се што работиш, работиш со мисла, дека тоа би можело да биде твоето последно дело во твојот живот. Лишено од бесцелност и безстрасна омраза кон одлуката на разумот, без извештаченост и себичност и без колнење на судбината што ти е доделена. Гледаш ли колку е малечко тоа што треба да се совлада, за да живееме среќен и побожен живот? Ниту боговите не бараат нешто повеќе од тебе. Имаш работа, сработи ја со љубов. Најдобро што можеш. Ти што кажа преска, you get to do it. И тоа беше не на... мораш, имаш со привилегија. Е, привилегија имаш, тоа е зборот. Не мораш, привилегиран си. Да. Не ти го кажа преска? Не. Ама ја ова го имам од спорт майндсет. Привилегиран си да си го земеш детето од школа, имаш привилегија. Имаш привилегија да работиш. Ја, а, браво. Тој рефрейм си го правев. Тој рефрейм си го правев за трки. Тремите. Аха. Шест пати идење у ВЦ и не знам што. И рефреймингот е човек имаш привилегија сега да си на стаза и да пукаш се од себе, стварно. Еден од 8 души шо го прави. Затоа што знаеш дека после колку и да е време, ќе видиш дека си бил привилегиран. Дека не, нема да можеш, дека не секој и ќе ти биде жал, да, и штета за другите што не ја добиле шансата да изгинат, да повратат од мака. А ти си го земал да се за надминат за себе. Не се плаши, возбуди се. Ја имаш привилегија сега, дадено ти е од животот, од универзумот, од Господ, од тренерот, кој сакаш нека е. Шанса да се докажеш. Ти си привилегиран, ше, тоа е привилегија. Ти дава некој платформа, докажи се сега. Тој аспект ја од спортски мајндсет, одамна го имав тоа за привилегија. Добра е на македонски, остај ти. Не, многу е добра, но ти викам ретко добра. Ке ја купам за да имам дома. Ова е убава да по еден чаптер на ден. Е, овој цел секшен голем.
и ќе завршиме. Предобар. Ту, ајде. Цела страна, ама некако... Вреди. Вреди, да. Оти, многу ќе звучи ко сеја да е пишувана. Е, много, браво, ајде. Многу ќе звучи ко сеја да е пишувана. И многу луѓе ќе се пронајдат. Луѓето бараат место на село, покрај море или на планина, за да си се повлечат таму. И тебе ти е својствено да имаш такви желби. Да не забравиме, на себе си кажува. Се обраќа. На себе си вика. На кралот на Рим. Он е у војна моментално и си вика на себе. Како му фали да си поседим. На себе си вика. Маркус, и на тебе ти е својствено да имаш таква желба. Ако си император, ако си у војна, ако треба утре да у борба да отидеш, сигурно му дошло мислава и сега овака си се... Пичко мати. Си се, не знам, смирували, не знам како. А во исто време и обраќајки кон, еве сега јас кон сите, и кон себе. Затоа што апла сум, та, многу често си сањам. Како си се повлекувам у викендица море, и си живеам таму... А секоја ваква желба е многу несериозна, бидејќи ако сакаш, во секое време можеш да се повлечеш во самиот себе. Ниедно место не може да му даде таков мир и блаженство на човека како неговата душа, особено ако е таква што кога ќе се повлече во неа, веднаш ќе најде на совршен мир. Ако га велам совршен мир, мислам само на совршен ред. Затоа користија оваа скривница и во неа преродувај се. Нека началата на кои ќе најдеш ти бидат концизни и едноставни, а сепак доволни да те ослободат од сите неволи и повторно да те испратат таму каде што треба да се вратиш задоволен и без гнев. Ова е кога имаш принципи и стандарди. Ја ова така го читам. Кога си ти сам со себе, расчистен, и си размислуваш сега, предлегнување, или кога и да си медитираш, или си се молиш, сам себе е суд кога си праиш. Колку си си чист сам на себе? Колку од собствените принципи си ги одржал денес? И дали имаш принципи што се толку јасни и едноставни да не ти прават збунки? Јасно ти е, бе, брат, која е твојата улога на планетава? Од каде црпиш задоволство и исполнување у животот? За улогата на планетата на никој не му е јасно. Ама за задоволството... Ама, не, можеш да си та ти ултимейт улога на никој не му е јасно, ама можеш сам не, да си... Па, многу можеш луѓе, да си... Многу луѓе не име ни таа јасна за тоа. Можеш да си го... Bear your cross, можеш да си го одбереш товарот, може. Сам, да. Одбери си го товарот, стај си го на грб и носи, си го. И тоа е твоја товар и тоа е твојата доблест. Точно. И такви, и одбрано ти е. Да. Имаш фамилија, ти си сега столбот на фамилија, некаква си одговорност прифатена. Саш да живееш здрав живот и секој ден no matter what, тренинг, вако фамилија. Да, ама не е прифатена одговорност. Тоа само ти го кажам. Да, да. Ама... Имаш фамилија? Да. Епа, се ќе шврляш. Е, ама тој сам со себе која седи, јасно му е шо пре. Тој суд. Јасен му е. Мислам дека не име или шо уште потараиш. Не е отишел доволно длабок. Или, или, па... или некат ке му дое. Катат. Ама, читајки го ова ја на такво нешто, мислам, че колку си на чисто со себе, тоа така си го фрламе така. Значи, исто ли си со себе? Што значи бе тоа? Што значи? Ете тоа значи. Јасен ли си сам? Колку пати сме зборави? Седни, запиши. Целите, чекор, прогресија, принцип, имаш, штитири. Се водиш. Така? Буква, ја тоа така го замислам. Буквално, напишено ти е кои се твоите принципи? Кои што нема ги прегазиш на у метар ват? Да. Кои се твоите non-negotiables со ствари? Така му дојам. Non-negotiables. By the way, поздрав до неколкуте коментари на видеата од наши фенови што ни го прифатиле тој израз. Наши фан. Пре. Што си го користеле тоа више non-negotiable. Значи, се враќаш у тој мир,
кај што си правиш преродување за да можеш да се вратиш задоволен и без гнев. А што те прави гневен? Зарем човечката слабост? Сети се на мудрата мисла која вели дека сите разумни суштества живеат едни за други, дека попустливоста спрема луѓето е дел од праведноста и дека луѓето грешат против своја воља. Помисли колку мина кои биле во кавга, биле исполнети со сомнеш и омраза еден кон друг, се бореле на живот и смрт, а на крајот сепак паѓале прободени и се претворале во прав и пепел. Сети се на тоа и конечно ослободи се од гневот. Е, има една што ми се надоврза на некоја мисла што ја често си ја имав, сум си ја имал, и има поврзано со едноставно, може би, некои луѓе немаат капацитет да баратаат со абстракцијата на поимите, на размислувањата, едноставно, баш така, едноставно може го нема интелектуалниот ментален капацитет да, ете, да учи, да речеме така. И зашто сум си го прашувал ова често? Оти, еве, имаш Джордан Питерсон, имаш книги разни, аурели, разни филозофи, ово, оно, и сите тие го подучуваат човекот за како да живе правилно и складно со природата, се со цел на тој човек да му биде среќен и задоволен животот. Арно, ама, што правиме ако тој човек нема капацитет да те разбере што му збориш? Нема зло нам, нема зла намера, нема... Едноставно е така, некако едноставен, да не речам прост во... Во капацитетот. Научење ќе почнете човек. И сеа едноставно, он не може да дојде до тие начела, читајки и учејки. И порано у минатото, тоа сум си се прашувал, као, окей, што тогаш? Како да им се помогне на тие? Не може да учи, нема капацитет да слуша филозоф. Ке копа на ниво. Уште помалце Джордан Питерсон да го прати што збори. Што со тие? И обично сум си доаѓал до некој си као, а, па ете функцијата на религијата, на црквите, на поповите, кои што успевале да им ги приближат на тие учења и начала преку едноставни традиции. Овој обичај го правиме за тоа, ова го правиме за тоа, дојди ти у црква, ќе попееме ово, оно. И дури и толку малку им било доволно на луѓето да си најдат некој, некаков си спокој и ете да си најдат, ке си живее среќен живот. И ја го имам ова многу мислено од порано. И оп доаѓам, ете го, друже Маркус, со истото се запрашал човекот. Ајде. Истото. Може би немаш можност да учиш. Но можеш да се воздржиш од разврат. Да владееш со задоволствата и болката. Да се издигнеш над славолюбивоста. Можеш да се воздржиш од лутина кон безобзирните и неблагодарните, па дури и да се погрижиш за нив. Колку и да ти немаш капацитет интелектуална да разбираш и примаш филозофски учења, колку и да си таков, сепак можеш да делуваш од добрина. Сепак можеш да се воздржиш од лютина. Затоа не ти треба Джордан Питерсон 12 Rules of Life. Не ти треба таму. Така, не ти треба баратање со абстрактни поими и прајање метафори и параболи у мозокот преку митски приказни. Само лютина, знаеш што е? Знаеш. Воздржи се. Следниот пат кога се налутиш, изконтролирај се. Некако, колку едноставно си дошол до решение човекот. Се замарам, јак се мислам. Види, ова се сите едноставни на папир. Во пракса се далеко од едноставни. Така е. Плюс во овој свет на искушенија денес, кашо е, за разлика од тој, види, он го имал да ултимејт искушенија.
Римски император. Епа, каде беше таа? Што? Што ја не ја најдов. А од негде ми беше... Значи, не ли има он изјава? И како беше... У кој контекст? Дури и римски, дури и император може да живее срекно. Или нешто. Дури и крал може да има срекен и задоволен живот. Па да, зашо не гледа задоволство, тие глупости што ги прават сите пред него. Ама познато ти е ова, така? Да. Епа не е во книгава. Тоа е негде на друго место. Дали некој го кажува? Рајан Холидеј сигурно. Маркус Аурелиус once said, и не значи некој од медитација или Сенека го кажал за него. Е, нешто такво е. Некој од тие Епиктетус, Епиктирис, како е, е, си има вкажано да спомнаме нешто и за овие Сенека и... Е, па ништо бе, нека истражуваат поише шо. Да. Маркус Аурелиус бил кралот, а овие се филозофите. Да. Си бил... И се спомнуваат у... Тие му се виртуалните ментори. Тие му се него, да. Само вистински ментори му. А во и Рајан Холидеј, луѓе, прочепкајте го кој сака, он е модерниот застоик. Да. Модерно бате, убаво збори, ги учи, ги проучува, обседнат со нив, така да све знае. Тој некако убаво ги приближува. Много, тие, да, и кај Джо Роган е одличен на подкаст. Антички принципи збори. За уденешно време, убаво да си ги сложва ка човек. Да, модерно. Да. Така што тоа е, луѓе... Која е следната книга, да не забораваме? Ти треба да дадеш. Ја имаш ли? Како не? Ја веќе имам. Foundation. Исак Асимов. Добро, ќе излезе некој. Толку. Чао, чао. Чао.